Веќе не е вест дека некоја фабрика ги затвора своите погони. Вест е ако некој објави дека и покрај се продолжува со работа. Ваква последна беше онаа на Илон Маск за Тесла, на чии капацитети полицијата принудно стави катанец. До овој момент практично не остана никој од големите производители на автомобили во Европа и Соединетите Американски држави да работат. Првите најави за прекинување на производството стигнаа одамна и за нив како причина беше наведен недостатокот на делови и компоненти од Кина. Следеа неколку примери кога компаниите меѓу своите вработени открија заболени од коронавирусот, но и тогаш реакциите беа релативно млаки и како причина за главното краткотрајно затворање се споменуваше честењето на погоните. Но откако стана јасно дека општеството го губи компасот во битката со вирусот, сега сите се надпреверуваат кој поправ ке каже дека ги затвори своите фабрики. До сега тоа го сторија Volkswagen, Mercedes, BMW, Renault, General Motors, Ford, PSA, Fiat, Chrysler, Nissan, Rolls-Royce, Jaguar, Land Rover. Дел од производителите воопшто и не известија дека прекинуваат со работата, така што листата не може да биде комплетирана. Друг дел затворија само некои од своите погони во земјите со повисок ризик и трет пак упорно го одбиваат преземењето превентивни мерки. Меѓу нив е и Тојота, која ги затвори своите европски, но не и јапонски капацитети и покрај тоа што таму имаат регистрирано случаи на заболени работници. Председателот на компанијата Акидо Тојода едноставно кажа дека производството не смее да застане. Според него, прерано е да се прогнозира колку пандемијата на коронавирусот ќе влијае на автоиндустријата или колку евентуалните прекини на производството ќе траат. Тој, како председател на Јапонската асоциација на автомобилски производители, ги повика незините членки да останат смирени. Кажа данакот што го зема вирусот е голем, но за да не биде уште поголем, потребно е автопроизводителите да сторат се што можат да продолжат да работат. Тој ваквото обраќање до своите колеги јапонски менаџери го заврши со објаснувањето дека заради немирот и несигурноста, луѓето ќе станат негативни ако продолжат сериозно да размислуваат за работите што не можат да се контролираат. Но истите тие луѓе ги мачи и уште нешто. Во сите соопштенија во кои се најавува затворањето на фабриките било каде во светот, не се споменува дали работниците ќе бидат платени за принудното боледување. Единствен исклучок е американската филијала на Хонда, која кажа дека и покрај се ќе им ги исплати платите на своите вработени. Во сето ова, како кокиче сред длабок зимски снег, делува веста што пристигна од Волво дека шведската компанија ги активираше своите погони во Кина. Сето производство таму е вратено во нормала, што за другите автомобилски компании е светло на крај на тунелот и трошка надеж во овие тешки времења дека еден убав ден во не така далечната иднина и тие ќе можат да известат за истото.